На полноќ истекува крајниот рок, до кога политичките партии и независните кандидати треба да ги достават кандидатските листи. Од Државната изборна комисија велат дека досега официјално никој не доставил листи. На полноќ завршува и јавниот увид во избирачкиот список. Од ДИК додаваат дека утре ќе излезат со конечната информација за бројот на пријавените гласачи од дијаспората. По завршувањето на увидот во списокот, Државната изборна комисија во рок од 5 дена го доставува до политичките партии. За листите, комисијата решава во рок од 48 часа, а доколку бидат утврдени одредени неправилности, партиите имаат 2 дена да ги отстранат. Ждрепката за редоследот, комисијата треба да ја спроведе на 20 ноември. Државната изборна комисија треба да ги објави и описите на изборните единици. Според пресекот на Државната изборна комисија, до вчера до 14 часот, пријавени за гласање биле 16.720 македонски државјани кои живеат во странство, од кои 14.156 се прифатени, одбиени 208, а во обработка се 2356. Во однос на 29.858 спорни записи по последните теренски и административни проверки на избирачкиот список за регулирање на избирачкото право аплицирале 1043 граѓани. ДИК прифатила 1005 апликации до сега, додека 38 се во обработка. До утре на полноќ е последниот рок овие лица да го регулираат своето избирачко право. Избирачкиот список Државната изборна комисија треба да го потпише на 27 ноември.